Од отековната состојба го издвојуваме и она што добивме повратна информација од јавната установа во Обштински ученички дом професор Мјалковиќ, кои ни назначуваат дека во учебната 2023-2024 година се запишени 55 ученици, бројка што бидејќи тие се под финансирање од страна на учениците, износот на партиципацијата е 7500 денари и од 2009 година не е променет од страна на министерството, што значи со овие средства домот не може да ги подмири ни платите на вработените, бидејќи 15 години не е променета партиципацијата, се извинувам. Меѓутоа, знаете дека стандардот е, веќе цената е зголемена и на нафта, и на производите, така да ученичкиот дом од 120 места, колку што располага со капацитетот, е спаднат на 55 и голем дел од овие проблеми што пензионираните места не се одобруваат со нови, веќе ученичкиот дом е во многу незавидна состојба. За истото го има известено и тие, и преку секторот за образование го имаме известено Министерството.